Хуманитарна велигденска акција за помош на Андреј Стојанов организираат група млади од Кочани, кои што изработија велигденски украси и ќе вапцаат велигденски јајца. Ќе ги продаваат на штандови кои што ќе бидат поставени на повеќе локации во градот. Целта е собирање финансиски средства за лекување на Андреј во Русија, кој што боледува од церебрална парализа, а лекувањето треба да му помогне и да му го подобри квалитетот на живот. Во сабота пред Велигден организираме хуманитарна акција за помош на Андреј Стојанов. Акцијата ќе се содржи од штандови. На штандовите ќе има поставено велигденски украси и велигденски јајца. Штандовите ќе бидат поставени на три локации: во трговскиот центар пред бутикот Актив, кај ресторанот Огниште и во близина на Фотолун. Ги поканувам сите граѓани да дојдат и да ја посетат акцијата и да му помогнат на Андреј Стојанов. Исто така организираме и продавање на велигденски честитки, исто така тоа е по повод хуманитарната акција за Андреј Стојанов. Честитките се со цена 30 денари ќе бидат за деца, а 50 денари за возрасни. Честитките главно ќе ги продаваме по трговскиот центар и по основните училишта во општина Кочани. Исто така во саботата, односно петокот, ќе се продаваат јајца по велигденски јајца по овде во градскиот трговски центар, во кафичите и во пицериите, и е договорено со сите кафичи од Кочани и сите пицерии за овие денови, за велигденските празници, да има процент кој ќе го донираме на Андреј Стојанов. Цената на јајцето е нема, значи немаме цена на јајцата, тоа кој колку може и колку сака да донира. Затоа ги поканувам сите граѓани да бидат хумани и да му помогнеме на Андреј да отиде во Русија на лекување. Штандовите ќе бидат поставени во сабота во текот на целиот ден, како и во вечерните часови, непосредно пред празнувањето на најголемиот христијански празник, Воскресението Христово.